Во студио, како што најавивме, продолжуваме со интересни информации и разговор од светот на спортот, затоа што во текот на изминатиот викенд во Македонија се одржа петото поред државно првенство во бразилска джиу-джица. Навистина нешто интересно. Да. Може би и овој спорт, Мартина, не е меѓу македонските најпопуларни, меѓутоа во секој случај интересен и со своја тежина. Така, секогаш има интерес кога станува збор за боричките вештини, секако и бразилската джиу-джица буди интерес, претпоставувам дека и кај помладата популација, техника за која што подоцна ќе зборуваме, а со нас во студиото секако на оваа тема ќе говори Ивица Лексовски, председател на Бразилска джиу-джица федерација во Македонија, а воедно и тренер. Добар ден и добро дојдовте. Добро ден. Така, кога станува збор за бразилска джиу-джица, јас првично, еве, би сакале да покоментираме на тоа што се случуваше викендов во Прилеп и со какви резултати секако излеговме ние во Македонија. Овој викенд во Прилеп се одржа првпат во Прилеп се одржа државно првенство. Ние како федерација се стремиме да ги одржуваме нашите првенства во сите градови кај што имаме клубови официјални членки на федерација за да го развиеме спортот во матичниот град. Значи имавме во Скопје, имавме во Охрид, Прилеп, следното првенство ќе ни биде во Куманово. Сите овие членки на федерација ќе имаат некоја тежина, да речам, нека задача да организираат, да се учат полека со како иде таа организација. И бенефитот ќе биде да се запознаат нивните со граѓани, да кажам, како изгледа и што е ова боречка вештина. До сега одржавме неколку првенства во Скопје како најголем град. Одржавме у Куманово во Охрид, имаше исто така многу интересно државно првенство. Наредно ни е Куманово, таму не сме одржали, потоа имаме Велес. Така да, како федерација, се стремиме, ги помагаме овие. Сите овие средства што ги имаме парично делегацијата за млади спорт, ги пренасочиваме кон некој систем на натпревари, да има возможност на нашите натпреварувачи, на нашите клубови, да не плаќаат котизација за учество, да бидат бенефицирани на некој начин, на нив да остане само да се припремаат. Па мислиме дека ќе направиме нешто. Каков одзив има кога станува збор за бразилска джиу-джица? Има ли интерес кај младите, па еве и кај постарите? Има, во прво време немаше, значи бев пионер во таа работа, затоа направив првиот клуб, па направивме федерација, па се отворија поише клубови. Значи се трудиме да го доближиме овој спорт до македонците. Сепак се работи за понова боречка вештина која настанала во Бразил, е интересна и конкретна благодарение на основачите, да кажем, на таа вештина, тоа е фамилијата Грейси од Бразил, поприлично голема фамилија, каде во тоа време техниките од џудо и од традиционалната џуџица ги применуваат, модифицираат и ги прават да бидат конкретни, значи во реални борби да може да се справа со многу потешки борци, со борци од други боречки вештини. Така да во тоа време кај нив на салата горе пишувало, ги предизвикуваме сите борци од разни боречки вештини да доаѓаат да преме спаринг. И на тој начин тие ја развивале и во подоцнежниот дел се почнуваат првите турнири во мешани боречки вештини, познати од UFC или Ultimate Fight Championship, каде што победуваат на првите неколку, каде што представуваат на светов дека оваа боречка вештина е конкретна, е силна, е јака, едно и друго. Зема замав, да кажам, во светов и последниве 10 години имаме ние во Македонија. Да. Спомена во најавата, во секој случај не е меѓу најпопуларните спортови, затоа што кај нас може би групните спортови, ракомет, фудбал, кошарка, да, си се најпопуларни. И дали еве вашиот впечаток е дека луѓето се уште воопшто према боречките вештини има таа слика, нели не е тоа агресивно, таму има удари и така натаму, кој што се може би до некаде предрасуди за пред луѓето да бидат доволно информирани кои се бенефитите од практикувањето на ваквиот тип на спорт? Па, не викаме конкретно за бразилска джиу-джица, кажувам за сите боречки вештини. Значи, еве, вие ќе ми кажа дека грешам. Девојките 99% кои ќе сакат да ослабат, идат во теретана. Да. Така. Кој ќе ја прашат кога ќе почнеш да вежбаш, ќе кажува од утре или од понеделник или од први, и тоа е многу далеку. Овдека имаме еден систем на тренинзи кај што во континуитет имате потрошувачка на енергија, каде што во континуитет некој ве советува како да јадете, што да јадете, каде што во континуитет има турнири, па ви представуваат некои предизвици кај што треба да си привремете како умствено, физички, не знам, да имате некој редовен живот, да си легнувате порано. Така да, можам да кажам дека се уште имаме некои предрасуди, значи кој ќе видиме боречка вештина, јас денес имаме родители каде што доаѓа на тренинг и не може да гледа своето дете спаринг како прави, например. Тоа е брутално, тоа му е. А мора да видиме реални дека денеска светот е све поопасно место за живење, значи за разлика од порано каде
во моје време ние до 12 сме играле надвор. Па мајка ти ќе те викне на тераса, ќе се прибереш дома. Сега имаат децава и мобилни телефони, и чуда и врагови, и па имаме страф. Така да боричките вештини денеска ги препорачувам буквално за сите. Значи како за мали, така за големи, поготово за девојчиња. Значи за понежниот пол. Значи добро е за да научиш вештина, да се справиш со посилен противник, да си го спаси животот, да изгледаш убаво, да трошиш калории, значи, да се дружиш, заедно патуваме по турнири, се дружиме, значи тоа е една комплексна работа за разлика од дејањето во теретана. Така, затоа вела дека станува збор за боричките вештини, вела дека тоа се дисциплини, затоа што дека како што рековте, дисциплина на животот и начин на живот на некој начин. Тоа е martial arts во превод, значи тоа е уметност, значи тоа е една како да кажам, еден тип на уметност, еден тип на начин на живење, не е тоа кај идеш идам таму се те помета. Значи тоа е сосем грешно да кажам. Грешно. Добро е што кај понови генерации на родители тоа веќе го нема. Кај мене, кај најмалите кога вежбаат, например, кој ќе кажам, окей, идеме сега спаринг, сите се радуваат. Родителите два чекаат. Порано не беше така, да кажам, во 50-15 години. Гледаат дека детето напредува и они се, како да кажам, кога гледаат дека тренингот е со контрола, можат да се релаксираат. Сите тие стресови, еве сега, последното државно првенство во Прилеп, учествува околу 30 и нешто дечиња од мојот клуб и од клубот од Охрид, каде што и родителите и децата видува што е стрес, што е напор, што е трема, како треба да јаде, како треба да пие, што е радост, што е тага. Значи тоа беше еден комплекс на некои случувања што, да речеме, кај дете од 5 години, имавме дете од 5 години, е многу, ама е убаво на помали години да се тоа воведува во еден свет на реалност, за после да му биде полесен комплекно животот. Значи да се научи на дисциплина, утре ќе трне на работа, ќе знае кој ме поставен како да се однесува, кој да е на работа, буди хигиена. Така да, затоа кажувам дека еве боричките вештини се еден вид на уметност, не се тоа брутални работи како што ви кажа. Дури и борбите во кафес, кои што ги сметате нека се најбрутални, и таму имаме еден склоп на паметни работи, да кажам. Кои се предиспозициите што треба да ги има човек кој што сака да се бави со оваа работа, конкретно за бразилка џиу-џица? Еве, доаѓа кај вас и ви вели да, ја сакам ова да го правам. Кои се првите совети што ги добива? Дали се потребни пред си одредени физички предиспозиции или клучна е желбата, па потоа нели почитувањето на сите правила? Значи желбата, она од првиот понеделник и од тренемо до утре, значи да дојде денеска, си почна си вежба. Што тие луѓе се такви за многу работи, не се само за боричките вештини. Доколку има желба, значи од 4-5 години до 70-80 години, значи во светот имаме денеска на 70 години такмичар, да кажам, каде што се говори во мастер категорија, каде да кажам со самото излегување на татамите е сензација, како да е некој светски правак, затоа што не можеш да видиш човек што е спремен да кажам кај што човек е и што може на. Да речеме сега, имаме ние баби дедовци на 70 години и гледаме какви се. Кој замисли дека на 70 години се такмичи. Или имаше интересна случка сега во Босна и Херцеговина, имаше една борба каде што се бореше слеп над преварувач. Каде што го носи тренерот до, не знам, до там и тој го фаќа, него и на осет работи. Сакам да апелирам до вашите гледачи, до нашата македонска популација, да ги пуштаат децата што може поише да спортуваат. Не мора да вежбаат кај нас, не мора да вежбаат бразилска џиу-џица, општо. Самиот спорт е нешто, како да кажам, делотворно, паметно. Се надевам дека и државни органи кај нас ќе посветат многу поише грижа, да речем, да добиеме утре некој министерство за спорт, кај што може да добиеме некои финансиски средства за да може тие клубови да функционираат. Еве, на последното првенство имавме околу 100 такмичари од сите градови, од повеќе градови од Македонија, каде што ете беше еден респект, имавме добри борби, солидни борби, коректно судење, на крај завршивме, значи го направивме баш како што треба да биде. Така. Ке се навратам малку на назад, затоа што рековте дека 10 години веќе постои бразилската џиу-џица во Македонија, односно федерацијата, така? Да. Федерацијата постои помалку, а првиот клуб што го формиравме е 10 години. Да. Како вие почнавте со бразилска џиу-џица? Што ве потикна? Што ве насочи кон тоа ете да бидете тренер и да ја практикувате оваа спортска дисциплина? Ја практикувам боречки вештини некои си 30 години до сега. Така да почнав да вежбам джиткун док е мојот тренер Зоран Петковски уште пред години и години. Па го отворихме првиот клуб. Тој клуб ја го наследив од него, да кажем, продолжив да го работам. Потворихме група за BJJ, благодарение на сегашниот мој мајстор Роберт Кумовски од Австралија, тој е првиот македонец кој што има
црн појас во брајска џуџица. Душо ние една година претходно почнавме, зашто имав некоја желба, некоја внатрешна, не знам, нешто ме тераше да го тоа развиеме. Контактирав со многу врвни светски мајстори за биџиџа додат во Македонија. Он во тоа време исто имал некоја желба да отвори клубот во Македонија, пошто да го земе појасот, се најдовме на пола и заживеа некако и денеска сме супер, имаме поеше клубови, имаме клубови во, значи што се под мене, имаме во Прилеп, во Куманово, имаме во Охрид, имаме надвор од Македонија, така да полека-полека си се шириме, да кажем. Се шири приказната, да. Може ли да ги кажеме основните правила во бразилската джиу-джица? Во неформалниот разговор вие ни спомнавте дека тука имаме и борби помеѓу маж и жена. Дали се категориите разграничени според возраст или не? Објасните ни како тоа. Значи има, вака, кога говориме за турнир каде што имаме такмичари, каде што имаме поголем број такмичари, е многу полесно да направите парови. Кога имаме, пошто сме ние на почетокот, да речем, имаш дечиња што се исти по години, различни по килажа. Или обратно. Или може да се исти по килажа, тамо дека имаме сега едно девојче од 30 кила, имаме едно девојче од 44 кила. По-слабото девојче победува. Не, значи, не е битна големината, доколку ја владееш вештината. Претежно се борбите меѓу машки, машки, женски, женски. Но многу често, поготово кај децата, кога немаме како да ги спариме, ги спојуваме заедно и многу често девојчињата тоа ги како победници. И тоа е, да кажам, предноста на оваа боречка вештина, затоа и таа боречка вештина денеска се работи во специјалните одреди и во полиција, каде што треба реално да примениш сила, да го совладаш, да го контролираш тој што те нападне или тој што прави некаква штета, а да не го повредиш. Така да многу кратно, може гледачите да видат, имаме се две девојчиња, едната ми е керката во плавото кимоно, каде што до сега на 15-16 борби има една изгубена само од со запад, да кажам. Со, извинувам, со поен. Овдека имам еден запад што не може ни да примитите, не да се примети кај запатот, а тоа е околу врато, да. И е многу, пак ја кажам, е многу конкретна, за разлика од повеќе боречки вистини системи, кои што исто така добро да ги вежбате, каде што спарензите се контролирани, се лесни, се, како да кажам, повеќе доаѓаат луѓето рекреативно да вежбаат, си отиде дом. Значи да истрочиш некоја калорија, си повежбаат, си отиде дом. И има боречки вистини кои што се конкретни. Ова е една од тие конкретни кои што не можеш да кажеш, еве јас сум мајстор, ќе ти ја покажам вештинава, е за доаѓа вториот дел од тренингот, треба правиш спаринг. И за ќе дојде некој момче што јас сум 18, тоа е 120 кг. Нешто треба да му демонстрираш, туку треба во реална борба да го совладаш, да му кажеш дека таа вештина што сум ја пренел денеска е таа и има ефект и он на тој начин ќе се врзе поише. Да. Така, значи, станува збор за техники кои што се воедно и за одбрана, така и да се совлада секако, еве, подноводници ни пријателот. Да, јас сум мајсторот мој, значи сме правиле на неколку во неколку навради турнири во единица за брзо распредување, Тигар, Волци, батальонот за брза агресија во армија. И ние на нив им сугерираме, значи денеска во овој свет на демократија, не може еден полицајец на улица да употреби пендрак, па со боксови, па со. Значи тоа е, сега имаме камери на секој чекор, треба да имаме некој или некој тип на покултурна полиција, подемократска, и оваа боречка вештина, кај што е сепак борба гради у гради, мора да ја совладаш за да можеш на улица да бидеш поконкретен. Да го легнеш доле или да е може 20-30 полицајци да може да совладат еден на полесен начин, да не го повреда, да кажеш. Да. Вие неколку пати споменавте исхрана, дисциплина, хигиена и така натаму, навики кои што се поврзани со спортскиот дух и ваквиот начин на живење. Конкретно овој спорт како бара личноста да се однесува? Еве може за себе да кажете лично како изгледа вашиот ден, какво ви е темпото на тренинзи, кои се тие навики од кои што не бегате никогаш, едноставно се ваше секојдневје, од кои што треба да се откажам. Ето што е многу тешко. Тоа е тоа. Сега дутре. Е малку специфично, ама па е корисно затоа што нешто ве тера да се смените. На пример, имаме малку под дебели деца, под трумави деца, кај што доаѓа, кај што гледа дека тежината му е проблем. Му пречи. Машки, женски. На тој начин, ја му зборам, он ке се задиши на тренинг, ке види дека мора да личи на мене или на некој што се такмичи. И што од сабајле, значи, треба да си има здрав доручек, обавезно мора да има здрав. Ја би ги, можам, веќе сум шеста година вегетаријанец,
дел од мојата дневна, да кажем, искрена ми се суплементи, значи протеини, при воркаути, пост воркаути за регенерација, затоа што е, немам внесување на месо, па компензирам со овие работи. Тука пре се, значи зеленчук и овоше, јаткасти производи, секој ден мора да се имат, за да може да го издржите спаринг. Значи спарингот, кој ќе почнеме да се бориме и ако е многу појак, после 20 минута телото влега во катаболизам. Ако ти не го напуниш со енергија, ти само ќе му преш деструкција денес, утре, заутре, после некој си месеци ќе клапне организмот. Значи мораш секој ден да го снабдуваш со паметни намирници, значи кој што ви кажавме, помогу рафинирана храна, шекерот се трне комплетно, веќе ако сакаш да е шекер, има црна шоколада, има други работи кај што може да компензираш. Не знам, овие мрсни работи, алкохол, проблем на денешната младина да легне порано, да стане порано. Тоа е голем проблем денеска. Благодарение на овие дигитали што ги имаме сега и начин на живење, е научна фантастика да го легнеш негово пред 12 сат. Али ќе кажам кај мене, најуспешни се тие што се придржуваат кон некој си кодекс на нешто за да биде како што треба. Значи, се легне порано, се стане порано, да се јаде како што треба, да се иде на поише надпревари, за да може, ако тој еден или двајца се пример во клубот, сите ќе сакат да личат на нив во нешто. Така. Ако јас се однесувам здраво, значи не пушам, не пијам, не правам некои други работи, ќе се трудат да ме пратат. Јас сум многу против некој ќе видам тренер на турнир запалил цигара, пушти у стомакот. Само ти збори едно, а пример, да, вамо во е сосем друго. Така да тренерот е најголем пример. Пример. Значи мора да биде он идеален за да може да бидат и они барем 50-50 дуга да бидат, некој може да те пратат. Така, значи јас, Јана, предходно кога зборавте за тежината, јас, Јана, сме идеални за да започнеме да практикуваме бразилска джиу-джица. Така, е, видовте сега на самата снимка, девојчиња со 30 кила се бора со... Значи тоа е независно, силата не доаѓа всушност од тежината и од големината на човек. Не, ама една тоа дека е боречка вештина, кај што кој ќе легне некој врз тебе од озгора, еве на оваа борба баш имаме машко и женско, каде што машкото е 3-4 кила потешко, во стаж се исти, во борби се исти, и за тука доминира техниката, доминира тајмингот, доминира кондицијата, како си јадел, како си се припремил. Зашто? Не е исто да легне врз тебе човек со 30 кила и со 50 кила. Јасно. Се разбира. Значи, ако текмичарот е 30 кила, а другите 50 кила, да не кажеме кај децата е дупло килаж. Сега замислите да вие со 50-60 кила, легне 100 кила врз тебе. Не мора да знае ништо, само што ќе легне за тебе еден тон. Така е. Имаме надпреварување и кај нас, благодарение на вашите иницијатива да ги организирате. Во секој случај, тој надпреварувачки дух дава посебна мотивација за секого. Особено ќе помалите. Да, и желбата, нели, да си ги измерите силите со другите и да видите пред се самите докаде сте за својот напредок. Па може ли да се каже кои се ете, барем во Македонија, поголемите успеси на ова поле, бразилска джиу-джица, имаме ли некои така позначајни успеси и надвор од нашите граници? Значи, имаме благодарение на, е, да кажам, на правилниот тренинг, на сега имаме добри услови, имаме нова сала, добри услови за тренинг, благодарение на семинарите кои што ги одржуваме секоја година со странски познати борци кои што освоиле многу медали. Благодарение на семинарите што ги правиме со професор Нумовски во Македонија секоја година. Оваа година организираме камп во Охрид кој што ќе додат покрај него уште неколку врвни, да кажам, мајстори со црни појаси. На територијата на Балканот важиме за едни од најдобрите, најквалитетните, најуспешните клубови. Значи тука говориме за освојување на многу медали. На пример, имаме еден надпреварувач кој што бидејќи немаме, да кажам, еве искрено ќе кажам, финансиски средства како што има другите спортови, во десоме Европско првенство, во финалот изгуби на ете на се десило на тајминг, те фатил. Значи квалитетен борец. Отидовме во Црна Гора, во еден ден имаше 11 борби, 10 борби победи. Во различни категории зема 3 златни медали и еден бронзен, затоа што во апсолутна категорија се бориш со некој што е потежок од тебе. Нашите момчиња, е, и мали, и големи, и девојчиња, поготово девојките имаат многу добар скор надвор. Значи, освојуваме златни медали. Значи, тука турнир имаме во Загреб, имаше пред некој година Источно Европски турнир, кај што имаше 400 надпреварувачи. Нашиот тим беше најдобар тим на турнирот. Сите мислеа дека сме дошле со 100 такмичари, па сме земале многу медали, ние бевме со 16 или со 18. Така да, на територијата на Балканот имаме едно реноме, еден респект. Направивме 1-2 турнири, значи Македонија Опен, кај што поканивме странски екипи, кај што исто така бевме најдобри, кај што имаме позитивни коментари за организацијата, како се прави, зашто се прави, значи од тој дел, добро ќе беше да не
некои од државните институции подржи, па тие што се дојдени, да кажам, такмишери, па што правиме на некој начин, помагаме туризмот, да доаѓаат од град градот, да работиме заедно. Така, ете моментално гледаме Братовска джиу-джица. Ова моментално е ММА, значи ова е мешани борецки вештини, каде што голема, многу битна работа е да ја познавате Братовска джиу-джица. Значи, тука се работи за наш такмица Штефан Пецески, ова е турнир во Куманово, се бори со едно момче кој што е, мислам, европски првак во тајбокс, така нешто беше. Благодарение на техниката, стратегијата што спремивме и на искуството, се покажа дека оваа боречка вештина е доминатна тука и победи за не знам за минута, за две минути го собади со искусен противник. Сме имали вакви борби во други градови, така да и на ова поле полека идеме напред. Ме радувате што идеме напред во однос на боречките вештини. Јас ке се навратам малку на тренинзите, кога станува збор, кога прв пат еве ке се појави девојка или дечко, независно. Што е она што првично треба да очекуваат сите оние кои што сакате да почнат да тренираат бразилска джиу-джица? Каков е првиот тренинг и што потоа следува? Значи, ние имаме константно во истекот на целата година тренинзи. Константно во истекот на целата година уписи. Ако ќе дојде некој почетник, ги учи од ние основните работи, што се доле и горе да знае, да научи да се движи. Значи тие се некој 20-тина работи што секој што ќе влезе во клубот ќе не мора да ги научи. Тие работи ги учат и децата и поголемите и девојките. Во првите тренинзи можеби ќе им бидат многу понапорни, потешки затоа што верувате, нема да верувате дека имате на во телото некои мускули што ќе имате запарење, другиот ден не знаете дека постоја таков тип на мускули. Значи тие се, поготоа кога се работа доле, се некој кор мускули внатре, кај што не може со справа во теретана, баш тој мускул да погодите. Кога работите специфична нека вежба доле, кај што се работа тие баш за кор делот на телото, наредните денови ќе имате запалење, али ќе бидете задоволни затоа што ќе очувствувате кај вие телото. Кроз текот на месец, дена, два месеца, веќе ќе влезете во некаква си форма, минимална, почетничка, така да тренинзите физички нема да ја бидат тешки и после почнуваат оној тип на спарензи, на ролинзи, каде што идат првен со постарите, за да може да ги чуваат, затоа што белите појаси почетниците тие се нај, како да кажам, поготово тие после 6 месеци. Мисла дека знаат многу и кога гледате борба тоа е на лаки како летаат пердови. Значи први почетниците да ги пуштам со постарите, да им укажат на грешките, да ги научат, за на некој начин да го засакаат спарингот. Како кај децата, како што кажа на почетокот на емисијата, се радуваат кога ќе им кажеме спаринг. Затоа што гледа конкретно, сака да проба да види до каде. За разлика од другите боречки вештини, кај што треба да му дадеш раката, па тоа да ти ја врти 2 сати, па ти да офкаш, изгледа од страна интересно, ама не е реално. Овде како ќе те фати некој да те дави, наречам, во ситуација на улица, реално треба некоја девојка да се... Ебе, за ваше запознание, правев мене семинар пред 2 месеца. Беа поканети само девојки, само понежниот пол, се пријавија 120 нешто. Дојде околу 80 нешто, све беа девојки, бев ја машка и еден помошник имам за да ми помогне. И беше респонсот беше значи топ. Девојките нема ни представа ни идеја дека ова конкретно може да им помогне, затоа што кога ќе се најде во некоја ситуација е крај. Значи тука нема се и татко ми е тој, вујко ми, јас ова. Нема. Сами на себе сме. Да. Имавме девојки кај што кажа дел од своето искуство, кај што биле нападнати. Они кажа како делувало, значи психички, ментално. Имавме девојки што се такмичеле од кај мене, така да имаше еден интересен спој и е она што го видова е конкретно, им се допадна. Они бараат да имам уште неколку такви семинари, са ние сме многу со агендата набиена, али се надевам дека пак ќе организираме. Да се навратам на почетокот на нашиот разговор, значи е препорачливо за сите. Ако има 60 години, оди во теретана, може да стави некој тек потежок да си направи бели. Овдека е еден вид фитнес, кај што се практикува, знаете, во теретана кој ќе влезе, ќе стави слушалки, телефонот, нема ни комуникација. За разлика, овдека е една голема фамилија, една социализација. Например, имам дечиња што, кога дојдоа пред една година, ни здраво не викаа, беа срамежливи. Значи сега тоа се сменило. Значи имаме школо, па имаме уште едно школо, така да е интересно
како за дечиња, така за девојки, така и за постари. Да. Вие самиот во текот на вашите разговори ја споменавте улогата на тренерот, односно менторот. И вие, нормално, кога сте биле помлад, сте имали од кого да учите, сега сте самиот во таа улога. Станува збор сепак за индивидуален спорт, затоа што тогаш кога се борите, сте самиот на себе, овде нема тим. Па прашањето ми е колку е важно, на што се вашиот ментор ќе ве научи, колку е важна таа комуникација и релација помеѓу менторот и неговиот ученик. Па тоа е најбитната работа. Значи, за жал денеска во последно време се губи тој респект кон, значи, порано ние кога вежбавме, имавме една изрека со моите другари, абе знае тој, ама неќе да ти каже. Како идеме немалку со искуството поише, доаѓаш до еден степен да стварно не треба да споделиш све со секој. Поготово во Брајската џуџица имавме некои моменти каде што некој момчиња со 3 месеца научија многу отворија клубови. Денеска со некој комуницираме, со некој не комуницираме. Тој тип на респект се губи благодарение на оваа дигитализација. Значи, порано немаш од кого да учиш и тој беше за тебе Бог. Тој ако ти каже, ќе ти каже. Денеска ќе видиш две видео на, не знам, на YouTube и мислиш дека знаеш многу и благодарение, моје мислење, благодарение на тоа се губи еден вид на респект, една врска меѓу тренерот и па морам да напоменам исто, па тие што ќе останат, па се ствара уште поголема врска. Значи, он има некој вид на предизвик, имаш, еве, не мора да учиш, значи, тој што ќе остане, стварно е она некој што треба да му даеш, што треба да го научиш, што треба да се заложиш. Да. Тој тип на респект, еве јас, Кирка ме вежба со мене, кој ќе влеземе на тренинг, не сме тато, дојди, не знам, туку сме тренер, сме, за да може да видат и другите дека респектот на тренинг на татамите е еден, надвор кога сме други. Значи, боречките вештини, природна задача има е да го тапиме егото, значи да го мазниме секој ден, затоа што на тренинг кој ќе почнеш, поготово во BJJ, кој ќе ти направи зафат и треба да тропнеш да предаш борбата, у прво време не е симпатично. Сепак има его у тебе. Сепак ово е помало тебе или не знам што. Како тоа се секој ден ко правиш почесто и почесто, едноставно егото го спушташ во граница и знаеш кај си. И сега на пример кај нас во клуб се знае кој е поголем поес, кој е помал, и имаме една хиерархија која што се почитува благодарение на конкретниот дел. Тренерот мој што беше во тоа време, Зоран Петковски, денес ја води кикбоксинг групата во мојата академија и после, значи, 30-ти на години, се уште имаме една релација на, како да кажем, како во кинески фумови, шо беа кунфу поранажи, да. Мајстор, ученик, да. Си го поштуваме тоа. Па ќе кажам, благодарение на овие модерни вештини, вие сте сведоци денеска, кладолиците се препуни, така? Да. Да ги извадите надвор луѓе од играт футбол, 90% не разбира шо ја топка. И ова го има истото во боречките вештини. Ќе видиш два филма, три филма, YouTube, стануваш тренер. Така, јас малку ќе се навратам кога рековте дека по 3 месеци се случува откако ќе тренираат да отворат свои клубови, тоа не се случува само конкретно во боричките вештини, тоа се случува и во останатите спортови. Вие како ете федерација, немате ли начин можеби ете лиценци да им издавате на сите оние кои што сакаат да бидат тренери по бразилска џуџица, конкретно се зборувам за тоа? Имаме закон. И немаме закон. Имаме прописи и немаме прописи. Тоа е значи нешто што тоа е проблем, реално. Ја лично не можам да се залагам, да идам сега по Македонија да барам кое и да се карам со неја. Значи, таа енергија што имам позитивна, сакам да ја насочам напред. Тоа ти е како кога трчаш со некој заедно, колку се вртиш позади него да видиш до кај ти е и што прави, ќе се сопнеш напред. Сега имам една друга идеја, значи, трчаме напред, ќе ти бидам нонстоп пред тебе, гледаме како пример, следиме. Во Македонија имаме механизми, имаме све тоа, како да кажам, не е функционално. Добро е, бевме со една професорка, имаше еден симпозиум, едно предавање на факултетот за физичка култура, каде што професорката Ленче, и беше потполна во право, кажа, ја вика го носам моето дете во клуб и сакам моето дете да биде спортист, не мора да биде врвен. Али најмногу што сакам е некој кој што се вика тренер да го направи моето дете да биде антиспортист, а се дешава тоа, да. Заради незнаење. Значи, тука не сакам да споменам за некој што е 3 месеци, туку сакам да споменам, тренер е една институција, да кажам, еден процес, каде што ти мора да се... Значи, јас идам оваа година субун на семинар за телесни вежби, семинар за бодибилдинг, семинар за боречки вештини, семинар за ментална енергија, за медитација, за ред како да го водиш тренингот. Значи,
ти мораш како тренер да се надругаш нон-стоп. Кај нас, за жал, три пати ќе научиш прекини и јас знам земиш анарината, тоа е тоа. Значи, тоа е еден процес кај што ти сам треба да принесеш. Ево, јас сум завршил факултет за физичка култура. Сам сум магистер за спортски туризам. Не знам, учиме, секој ден учим уште нешто, уште нешто. И ја го гледам тоа како еден вид предизвик. Се фасцинирав на еден семинар во Рим, кај ученик на познатиот Брусли, Денино Санто, човек кој има 80 нешто години, и вика денеска ја, тоа што он имаше околу 80, мислам, кога бев, вика ја денеска на оваа возраст имам 16 тренери, кои што имаат по 40, по 50 години. Значи, тренер за биџеџе си има, тренер за ова. Значи, он на тоа ниво гледа дека треба да учи. Кај нас е убаво во Македонија да има механизам да вие кои ќе ги однесете утре вашите деца или вие кои ќе вежбате да не биде тој нестручен. Значи тој мора да има да ги позна борачките вештини, да има лиценцијат од федерација, треба да има и факултет за физичка култура, така? Да. Така е. Како можеш да бидеш ти тренер со факултет, економски факултет? Пример да речам. Да. Добро, бидејќи тука не истекува времето, еве ова нека биде еден убав завршеток на разговорот со се ова што последно го кажавте, сепак да бидеме доволно свесни и од кого учиме, затоа што најпосле тоа е можеби и најважното нешто, за да бидеме и ние успешни и стручни во нешто, сепак знаењата треба да ни ги пренесе ист таков човек. Тука воедно да ви се заблагодариме што ни гостувавте. Се надеваме дека преку овој разговор малку овој тип на спорт повеќе ќе го доближиме до нашата јавност и се надеваме на многу успеси во иднина на ова поле. Ви благодарам за поканата. Сепак е овој тип на наше представување за поздрав. Благодарение на телевизиите, на порталите, на интернет. Секој ден имаме се повише млади луѓе кај нас и ви стоиме на располагање во иднина кога сакате. И се надевам дека во иднина вие како телевизија, како медиум и ние, ќе на некој начин ќе допренесуваме да како да ги натераме млади да дојдат во салите, така и да освојуваме успеси за нашата држава. Така и што повеќе да спортуваат секако. Така. Така, благодар. Да, ви благодариме уште еднаш. Ние тука правиме една кратка пауза со музички спот и веднаш потоа најавуваме следната наша соговорничка. Да.